Пријадени и алкохолизирани граѓани во изминативе три дена побарале лекарска помош на итната медицинска помош во Кочанскиот здравствен дом. За претерување со алкохолот се обратиле само три лица. Затоа пак поголем е бројот на оние со стомачни проблеми, надуеност и повраќање од пријадување поради непочитување на советите од лекарите и нафарлување на јадење по долгиот Божиќен пост. Итната помош деновиве работи со засилено темпо со оглед на тоа дека драстично е зголемен бројот на прегледите. Од почетокот на новата година, за само 8 дена, на итната помош во Кочани се извршени 723 прегледи и 35 повици на 194. Од 6 јануари, после Бадниковата вечера и собирите покрај коледарските огнови, за само 3 дена се извршени 280 прегледи, што просечно е по 100 на ден. Празниците продолжуваат и понатаму, кога следува прославата на православна нова година. Затоа лекарите со апел да не се претерува со јадењето и пиењето алкохол. Посебно да внимаваат хронично болните на тоа колку и каква храна внесуваат. Доколку почувствуваат несекојдневни проблеми, веднаш да се јават на лекар, бидејќи лекарствата и самопомошта може дополнително да ја влоши состојбата.